Живееме во опасни времења. Само одбраната е важна. Како да се одбраниме доколку некој не нападне, ќе видиме од следниот прилог. За разлика од другите популярни јапонски вештини, како што се айкидо, џудо или карате, кои денес се претворени во рекреативни или спортски дисциплини, нинџуцу помага при одбрана во секојдневните животни ситуации. Целта на оваа борбена вештина е да не научи како да го одбраниме својот живот со најмали последици за нашето тело и дух, а со што поголеми за противникот. Од школото Буџинкан Македонија велат дека ова не е само древна вештина за тепање, туку е филозофија, мудрост и љубов. А заинтересираноста за овие техники подеднакво е присутна како кај мажите, така и кај жените. Џуцуто како вештина, корените се, значи, уште пред 10 век некаде од наша тера, но документирано и воспоставено како вештина после 15-тиот век. Значи, денешниот начин на кој што се вежба нинџуцу е составен, значи, од 9 школи, од организирани во една организација наречена Буџинкан, со седиште во Јапонија. Вежбаме, како што кажав, 9 школи, сите тие се стари јапонски, односно корио вештини, како што ги нарекуваат денеска, наспроти модерните вештини што ги имаме. И секако, тоа е целосна борбена вештина, како ги опфаќа сите аспекти на еден целосен воин што би требало да ги има. Борба со голи раце, борење, борба со оружје и така натаму. Припадничките на понежниот пол од Буџинкан Македонија не запознаа со положбите на телото кои му возможуваат лесна одбрана, како и со техниките кои ги затвараат можностите за напад. За одбрана од реални ситуации, значи како што се, како на пример одбрана од нож, измутување пари, нападјат што сака да ни наштети на било кој начин. Помладиот инструктор Дарко Божиновски ни откри дека за да се научат овие техники потребно е напорно вежбање, но тоа не ги прави невозможни за совладување. Бара тренинг, бара работа дефинитивно, но кога се доволно извежбани може да се изведат баш со таква леснотија како што видовте на презентацијата. Инчуцуто е вештина во која би рекол дека може би на женските полесно би им било да се смејат. За членовите на Буџинкан Македонија, вежбањето нинџуцу представува чест, зашто преку нив ги разбираат животните радости и вистинските вредности.